Пред пет години жителите на Диво населје во Куманово се разбудија со покотници и не знаеа што се случува толку рано наутро. Борбата се одвиваше меѓу така наречената Кумановска група и специјалните единици на МВР. Населбата беше блокирана и обколена со облиндирани полициски возила. Во текот на вооружената пресметка загина осуми на припадници на специјалните сили и 10 члена од Кумановската група. Сега по пет години сите го паметат овој немил настан кој не треба да се повтори, но се уште нема одговор за што се случи. Јас сум овде денеска во диво насиле, кое што е повторно изградено. Но болките и кај мене, и кај сите кумановчани, и кај моите сограѓани се големи. Затоа се превртеа многу министри во Министерството за внатрешни работи, многу одговорни лица, но никој не даде точен одговор. Дали тоа беше политички мотивирано или на вистина се случи нешто за кое што нема денеска објаснување. Премиерот Оливер Спасовски се подсети на овој трагичен, но и вознемирувачки настан исклучително во и трагичен настан кој подоцна во судските архиви беше заведен како терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедност. Овој трагичен настан за секогаш ќе остане длабока траума на моите сограѓани на Куманово и за граѓаните на нашата земја. Мухамед Закири, претеникот од СДСМ, а тогаш напиша за директорот на Агенцијата за разузнавање на Наче Чулев, спиеш ли мирно? Тогаш беше директор на Агенцијата за разузнавање, Синиша и Шенаси ти беа главни актери. Министерот за внатрешни работи Најќа Чулев преку Фейсбук објави и им изрази сочувство на семејствата и најблиските на загинатите припадници на полицијата кои што го загубиа животот во текот на полициската акција. Најпрво како министер за внатрешни работи и како граѓанин изразувам искрено сочувство до семејствата и најблиските на загинатите кои на денешен ден пред 5 години ги положија своите животи во одбрана на уставниот поредок, мирот и сигурноста на сите граѓани. И председателот на Алијанса за албанците подсети на овој настан. Тој истакна дека бараат меѓународна истрага за овој случај. Денеска се навршуваат пет години од акцијата во Куманово, односно во Диво Населје. Солзите на малата девојка Замира, мира, тагата на жителите на оваа населба и предавството кон поранешните војници, ќе ги прогонуваат сите тие кои имаат вмешано прсти во подготовката и реализацијата на Кумановското сценарио. 37 лица се осудени на казна затвор од вкупно 746 години затвор за тероризам. Повеќето од нив косовски државјани кои беа прогласени за виновни за настаните од 9 и 10 мај 2015 Усудените Осудените не прифаќаат казната и бараат меѓународна истрага за овој случај.